референдумот е направен, изгласање во собранието, двотретинско на гласови во собранието гласале и затоа како пратеник во собрание неодговорно тврдам дека не треба да правиме екскурзии како што посакува некои поединци, односно ова е поддршка и од страна на опозицијската партија ВМРО-ДПМНЕ. Мора да бидеме јасни и ја знаеме целата намера, меѓутоа, без разлика на тоа дали е спогодбата верифицирана од страна на Грција или не, наскоро и тоа ќе имаме право да го видиме. Јас лично сметам многу брзо ќе се среди и со тоа спогодба за верифицирана од страна на грчката влада, ќе има и предлог за влез во НАТО и Европската Унија и сметам дека за многу брзо време ќе се разјаснат многу работи што вие како предлагачи го барате да поново правиме референдуми, трошкови, затоа што доволни се трошкови на оваа држава и не можеме, затоа реков, да правиме екскурзии со било какви желботеки.